Основното општинско училиште „Кире Гавриловски Јане“ е едно од најстарите училишта во нашата општина. Минатата година славевме 60-годишен јубилеј од изградбата на училишната зграда. Меѓутоа, еве, како што гледаме, конечно после 60 години ќе ја добиеме и новата, модерна, повеќенаменска физкултурна сала, долго очекувана и долго ветувана. Убаво е кога се гради нешто ново, а посебно кога се гради за нашите деца, за нашите ученици, и на големо задоволство на сите вработени, а посебно на нашите ученици, конечно ќе можат да ги реализираат своите часови по физичко и здравствено образование во една нова сала со голем број на спортски нагледни средства, реквизити, сѐ со една цел, правилен раст и развој на нашите деца. Можам да истакнам дека изминатиот период целосно е реконструирана училишната зграда, иако е од далечната 1960 година, така да се трудиме сите вработени, заедно со локалната самоуправа, ова училиште да го направиме подобро место за работа на нашите вработени и на нашите ученици. Она што исто така сакам да истакнам е тоа дека сите основни училишта од оваа година отпочнуваат со нови програми во прво и четврто одделение, така и нашето училиште обезбеди голем број на нагледни средства, дидактички училишни материјали, така да сите шест училници за прво и четврто одделенците се обезбедени интерактивни табли со ЛЦД проектори, како и голем број на нагледни помагала. Така да нашите наставници со нивните ученици ќе ги реализираат своите активности на часот и ќе учат по пат на експерименти, истражувања, решавање на проблеми, дискусија, односно ќе ја развиваат креативноста кај учениците и критичкото размислување.